до кај си шашардиса ова извршителиве. Мене вчера го земав чекот од пензија и пензијата ми е преполовена. Бев изненаден, бидејќи никому ништо не должам. Отидов во Пиом и ми дадоа дека извршител Зоран Димов, никад у живот ни сум имал нешто со него, ни немам појма. Човекот ни сакам да го знам, ни го познавам. За некое решение нема веза, мислам, стварно нема веза. Овој се шашардисал начисто. И сега, нормално, ја бев у комората, сега морам ја да идам кај него, па, нели, со извинете, па ве молам, па и така натаму, и така натаму. Јас сум без пола пензија, на пензија од 10.700, сега сум на 5.000 доведен. Од тоа што некој нема појма што работи, до таа мера се изгубиле и за приказнава која што вие сите знаете, сите знаеме, дека Горан Станковиќ 4 години зима преку пола милион евра. Како ќе беше таа, и на една телевизиска емисија уште се жалеше колку тоа било тешко. Вие не знаете колку е тешко. Мајката, па да и ние нешто така да работиме, толку тешко. Јас сум работел и шофер, и машиновоѓа сум бил, па не сум се жалел. А не сум, ни 1% од тие пари не биле, нити народов знае која е таа сума што ја зима. Дали дадоа објаснување зошто ви се скратени средствата од вашата финансиска сметка? Максимум што беше ми го дадоа Вадивче, ми го напишаа тоа што отприлика и го знам, ми кажаа кај се наоѓа и да идам ја таму. А добивте ли предупредување претходно пред да се изврши? Ништо, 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 ништо. Ништо. И не знам. И сега што да, мислам, стварно е неверојатна приказнава, до кај отидоа, до кај се спобудалеа. Ај тој Каламатиев, тој зема тендер, нас, ситна боранија, да не коле, да вади маст од вошка, па и чварки, ако може од вошката да извади, на изгубени случаи. На изгубени, начисто изгубени, и, ама пробуе неук народ, ако може уште малце да го доцеди, ако може да му земе уште некоја банка, ќе згрешат луѓе со рокови и така натаму. Не знам, не, состојба постанува страшна. Уцајтнат се сите и се обидуваат од нас да крпат, од нас да извлечат максимум. Не знам, имам огромни замерки до новата власт, огромни, бидејќи требаше оваа работа некого да се прикочи, додека они не го направат новиот закон или што ја знам. Ова е невозможно, ја да примам по 10 судски достави месечно, е надвор од памет. Надвор од памет. Мислам, ова е страшно.